Болки во желудникот, промени во крвниот притисок, срцеви проблеми, главоболка, појава на депресија и анксиозност. Ова се симптомите кои најчесто се манифестираат при метеоролошките промени, а ги погодува сите возрасти. Наглите промени на температурата се причина за сѐ поголемиот број на метеопати. Постојат одредени причини, затоа што и самата клима е сменета, нели? Постои, цел свет се бори со таа промена на климатските услови, така да и самиот организам различно се прилагодува. Има одреден број на луѓе што посебно реагираат на тие променливи временски услови. Се јавуваат најчесто гастрични тегоби, значи болки во желудникот. Може да егзацербираат или да се појават депресивни епизоди, анксиозно-депресивни растројства. Исто така може да се јават промени со крвниот притисок, кардиоваскуларни заболувања од типот на периферните заболувања, нели, тоа е ладни топлинозе, се јавуваат болести од типот на, ги кажав, гастричните, а има исто така појава на различни заболувања како активирање на одредени цревни заболувања во склоп на овие болести. Значи, има голем диапазон на нарушувања што се докажале дека се поврзани, односно асоцирани со кај метеопатите, кај промени на климатските услови. И сѐ почесто се јавуваат тие промени на климатските услови и сѐ почесто се бориме со болести што се асоцирани со истите. Во зависност од метеопатските симптоми, на пациентите им се дава различна терапија, велат лекарите. Во многу случаи се погодува, значи прогнозите се сѐ поточни, со висок процент, така да можеме лесно да ги спремиме таквите пациенти со одредени совети, зависно од тоа каква болест, како се манифестира нивната метеопатска, значи, структура, и може да ги припремиме точно како, што да направат, што да испијат, како да се припремат, за да не им се јават таквите тегоби. Значи, со секој пациент се работи посебно, зависно од здравствената состојба што се јавува кај пациентот. Појавата на сѐ поголем број метеопати се препишува и на современиот начин на живот, кој сѐ повеќе се одвива во затворени климатизирани простории, каде е намалена способноста за природно адаптирање на организмот кон различните временски услови, без спорт, малку рекреација и внесување на храна полна со масноти и шеќер, а со малку витамини и минерали. Секојдневниот престој на отворено во природа со било каква физичка активност е основната превентивна мерка за намалување на метеопатските симптоми.